МТВ ќе добиела за уредник персона по предлог на опозицијата. И шо викате, јас ќе бидам главен и одговорен во МТВ? Да, бе, ти ќе бидеш, леле, а бе, сино ќе сум сањала, зајко ми дојде на сон, ми вика, Кате, ти си печена да бидеш уредник на МТВ. Објективна си, шо е смешно? Објективна си, ги знаеш работиве. Нема шо, ти си уредник, тоа е тоа. Кате, ајте молам, не кажуј гачки овде на маса, мислам, не види смешна. Ако некој заслужува да биде главен и одговорен уредник у МТВ, тоа сум ја. Кој гинеше бе на барикади цело време? Кој гине бе на барикади? Кате, ти ќе бидеш на внатрешно политичка, ќе те става некој главен. Ставај уредници. Ау, на поборија, ајде. Полека, полека мац, ти си гинал на барикади? Да. Еве доказ дека ја гинев на барикади, мене ме тепаа джандарите, ја паднав таму доле, се скрши врага да ме шие тука, крв дадов на асфалтот таму, да ме донира. Мислиш дека ние не знаеме? Што? Па си паднал во зенки, точак ме врата. Дезинформации. Ова се дезинформации. Умаджар мало си паднал, толку знаеш ти да возиш у живото. Значи, бака да ви кажу, вие немате шанса да бидете уредници на МТ. Знаете ли зошто? Зошто? Зошто неколку пати го имате критикувано Заев. А јас никад го немам критикувано. Значи, јас ќе бидам уредник. Тоа е тоа. Нема шанси, значи, главен и одговорен уредник ќе бидам јас. Зашто јас? Е, сега ќе ви кажам зашо. Зашо? Ја говорам само вистината, како прво. Кај мене нема скандали, манипулации. Кај мене има само вистинска информација и крај. Епа, тука си грешка, пријателе, пошто сега не ни треба искреност, не ни треба вистина, не треба искривување на вистината. Значи, манипулација на ВМРовската манипулација. А кој е најдобар за манипулација, бе? А? Кој суши лаже? А не ми спори, бе! Кој најмого лаже? Жените, јас сум жена, така да, јас ќе сум најдобра уредничка и ја ќе бидам уредничка. Ја да ви кажам на вас двајца, ти прво да научиш да возиш точак, а ти продужи да го сањаш зајко. Толку од вас двајца. Абе, уредник јас ќе бидам, заради тоа што ја никогаш го не имам критикуван. Ти го имаш два пати критикувано, ти два пати и ти еднаш. Ја бидам критикувано ради објективност, а ти да си сањаш дека ќе бидеш уредник, пошто ја ќе бидам уредник. Па сам не знам дека објективност више не ни треба, така ли? Мене за тоа ме стави. Јас си мене за. На кого ме ти мајте се, ве молам. Ве молам, што вие се тепа за мене. Значи, чека се разбра. Не, не, ја не сакам, не сакам. Ја сакам дајте му позиции на ништо. Уредник, ја ќе си бидам амбасадорка во Франција, во Париз. Да, Чавес, одиме заедно, да. Чавес се, млади бе. Јас сум родена за амбасадор. Оребуар, оребуар. Е, станете. Шефот рече, вие ќе бидете уредници на МТВ, а Кате честито ќе одиш во Париз. Фала, фала, Шанзелизе ме чека. Ај, Филова кула ми се смее. Сеја шефот ми каже, јас ќе бидам амбасадорка во Париз. Чао, купучана! Кога си средива, Кате? Чао, сеја си средим, додека вие се тепавте. Чао, чао. Изработи, Кате. Искаче тројца се кара, четвртиот користи. Ама ние ќе бидам уредници.